Кога ќе замолчи денот, а шумата ќе го изостри својот слух, остануваат будни само оние што се плашат, најмалите, немоćните, оние кои што во темнината добиваат храброст да тргнат во потрага по храна. Но забораваа дека уште некој не спие. Предаторот, кој се покорува само пред законот на природата. Дека рисовите се безчувствителни со самата помисла или факт дека рисот е самотно животно, меѓутоа тоа не е така. Тоа е нивната биологија. Го сметаат за дух во планината, бидејќи толку е ретки се ситуациите кога луѓето, локалните жители може да се сретнат со ова животно. Рисот се храни во заседа, значи тој ги демне животните, кога ќе му се приближи доволно близко животното, тоа му се нафрла со голема бризина и го уловува. За рисот е карактеристично тоа што тој не го јаде одеднаш својот плен, туку го конзумира во текот на неколку денови, значи од 7 до 10 дена може да го јаде својот плен. % од сите рисови живеат во Сибир. На Балканот има нешто повеќе од 100, од кои најголем број од популацијата на критично загрозениот подвид балканскиот рис живеат во Западна Македонија. Поради овој факт, рисот е законски заштитен вид во земјата и еден од символите на Македонија, што предизвикува љубопитност и кај светската јавност. Македонија е многу мала држава со своите 25 скоро 26.000 километри квадратни, меѓутоа позицијата централна на Балканскиот полуостров, незината богато развиена релјефна структура, хидрографијата, почвите и така натаму условуваат таа да биде многу богата во однос на постојање на станишта и видови, што значи целокупната биолошка разновидност. Рисот е трет по големина од крупните зверови, присутни во Македонија, по мечката и волкот. 3 до 4 пати потежок од дивата мачка. Рисот е најголемиот представник на фамилијата мачки. Ги населува густите шуми и тешко достапните области во Западна Македонија. Пред се планинскиот појас кој се протега по должината на македонско-албанската граница. Според истражувањата од последните неколку години се предпоставува дека во Македонија живеат 30 до 35 единки на балканскиот рис, иако, според биолозите, во практиката и не е така. Карактеристично е за рисот што има кратка опашка, долги нозе со широки шепи, краток врат, тркалезна глава, како и триаголни уши кои на врвот завршуваат со перчиња.
Диме, кој поради обврски мораше да замине во главниот град, се враќа во Националниот парк Маврово, каде што со колегите се веќе 2 месеца на терен. Кај сте, Рисаджи? Добре, не се смениле многу работа. Чај се сакам? Ај, стај, чај. Има нов рис на гари. Интересно последната недела. Дај да го видиме баш. Аце и Ѓорѓи му ги покажуваат на Диме последните слики од фотостапиците што се поставувале цела година. Диме треба да се запознае со новата состојба, но најмногу го загрижува исчезнувањето на Марко. Имаше гласини дека тој е убиен надвор од Националниот парк, така да ќе пробаме уште еднаш со антена од сенце некаде, да пробаме да го лоцираме. Марко е првиот балкански рис што го следаа овие момци се до пред 1 година, кога сигналот од неговото ременче престана да емитува знаци. Последниве 2 месеци бевме сместени тука во Националниот парк Маврово со цел да ги контролираме фотозамките. Имаме и 2 активни замки во рамките на паркот кои што треба да се деактивираат заради тоа што е времето кога женките од балканскиот рис се бремени и не сакаме да дојдат до несакани. За мене ова е најубавиот период во годината да се биде во Националниот парк Маврово. Природата е прекрасна, дрвјата само што се раззеленети, расцветано е насекаде. Овој предел е погоден за живот на рисовите, прво бидејќи има добро зачувана шума, мешано, значи буково-елова шума. Исто така нема многу вознемирување и е многу диво, можам да кажам, со еден збор е баш диво. И по неполн час возење покрај палавата Радика, на пјатините на Бистра се нацира сенце. Неколку куќички, лаежна кучиња, мир и живописни бои. Според некои, ова е најубавото село во горнореканскиот крај. Во селото порно имало околу 35 куќи. Така, ама последните 20-25 години
И горе на карпите, и карпите, збиравме дрва, коњите и се загубија, бареќи и коњите го пресетнавме рисот. И така, кон поголем од марше со пивки на ушите и бев радосен дека го видов рисот. Оно рисот ни еден жител од селото нема на памет. Не ми се верува дека го имат убиена, пошто и тоа животна и тешко човек може да види. А може борба меѓу самите рисови има настрадано, а може и може она се откачило што има. Им се приклучува и Добре, ловочуварот, кој прв беше алармиран дека се фатило нешто во стапицата. Добре. Темните облаци надвиснале над планините, изгледа ќе врне, но тоа може да помогне во откривањето на трагите. Рисовите главно се самотни животни, значи живеат сами и тие се окупираат своја територија, каде што кои што се маркираат со одредни маркери како што се урина и слично. И само таа територија не навелегуваат на друга територија. Мажјаците имаат поголема територија, тоа логично бидејќи еден мажик може да манипулира со повеќе женки. Тие се многу страмежливи животни кои што не излегуваат секогаш. Територијата на еден балкански рис може да биде огромна и над 300 км квадратни. Каро да добро место, а добре. А не е многу обрасната кога што гледам. Еве ги овие оградиве што ги стававме да не оди од таа страна, да го канализирам. Ова е местото каде што беше поставена стапицата, со која прв пат беше фатен македонскиот рис Марко. Но Марко сега го нема. Прашање е дали повторно ќе го пронајдат. Да. Што веќе не го следиме Марко, може да некој друг мажек му има завземено територија. Надежда последно умира. Ајде да видиме дали ќе фатиме некој сигнал погоре. Беше ден четврток, бев дежурен во село Сенце. Ми во околу гледав телевизија, околу 10 часот ми дојде сигнал на телефонот дека е фатено рис на местото викано Сенце. Им се јавив на Димета и тие и пристигнавме на лице место. Не можам да го опишам чувството, буквално заборавив како се викам, што се вика. Бев превозбуден, бев пресреќен. Знаевме дека треба да бидеме многу тивки, да не го исплашиме. Кога му се приближивме, тој не види и малце не се зачуди, пошто гледа луѓе и он е фатен во замката. Се чувствував премногу одговорен, бидејќи знам дека тоа животно секако требаше да се справам со него, требаше да биде се во ред со него. Успавме, му ги зедовме сите параметри, го измерихме колку тежи, приближна старост, му зедовме крв за да се испита неговата здравствена состојба, за генетски анализи и така натаму. И така целата таа процедура заврши добро, го пуштивме на крај, го освестивме, го пуштивме и следевме која е неговата територија, со што тој се исхранува, така натаму.
После 8 месеци од кога беше фатен Марко, за прв пат ние повторно го префативме, му ги сменивме батериите на околовратникот и го пратевме, рече си, неполна година од неговото прво фаќање, кога веќе почна да не пушта сигнали. Рисот не само што го нема на сликите, туку е и заменет со друг маже, кој што го имаме сликано, значи во неговата територија. Но Марко не беше само примерок за овие момци кои живееа за да ги откријат неговите стапки низ планините и ливадите. Тој беше нивни пријател и неговото исчезнување длабоко ги потресе. Се уште се надеваа дека ќе го најдат преку антените, кои би можеле да го регистрираат и без ременчето. Порадика нема. Сега за сега не добивам никакви сигнали. Слушнавме некои гласини од луѓе дека за жал Марко може и да е мртов. Така да првиот риск кој што успеавме да го заловиме, може и веќе да не е жив. Слушнаме две верзии на приказната. Едната е дека рисот бил утепан на плен, значи на пленот Црна, каде што некој локален ловџија го има утепано. Тоа јас не го сметам за ловџија, туку за криволовец секако. А другата приказна е дека влегол во штала на некоја куќа, што ми е, ајде да кажам, помалку за верување. Ловочуварите и натаму мислат дека во националниот парк не е убиен рис, зашто постојано патролираат. Се почитува редот и мирот во националниот парк. Во паркот сме запослени 14 ловочувари низ целиот национален парк, кои нон-стоп дежураме, имаме возила. И тој беше возрасен маже кој што ја имаше воспоставено таа територија. И по година и еден месец од негово следење, тој воопшто немаше излезено од таа територија, што значи дека да напушти таа територија, шансите се многу мали. Велат, предаторите напаѓаат во самоодбрана, заштитувајќи ги своите потомци или кога се гладни. Секое живо суштество има одредена исхрана, а човекот не е наменито на рисот. 6 до 70% од исхраната состои од срна, потоа околу 20 нешто посто е од дива коза, еден помал процент од зајц. Исто така дознавме дека тој се исхранува и со куни, и со помлади глодари. Но неслучајно се измислени многу методи за тоа како да се однесувате во ситуација кога ќе се најдете очи в очи со покрупен дивеч. А тоа треба да го знае и практикува секој љубител на дивите предели, сметаат биолозите. Дивите животни всушност се плашат од човекот и тие по секоја цена се трудат да го избегнат контактот со човекот. Но во некој случај, ако се случи веќе да се сретнат и да има контакт, најдобро е човек да остане присебен, да не испаничи и пополека, смирено да почне да го напушта местото на настанот. Тоа треба да се пренесе и да се прошири дека животните немаат лоши намери да напаѓаат и да убиваат луѓе, впрочем и луѓето никогаш не биле дел од исхраната на тие диви зверови.
Со исчезнувањето на Марко сме се повеќе мотивирани да работиме на него, пред се на негова заштита. Нормално фрустрацијата е голема, бидејќи сепак криволовот представува една од главните закани за исчезнувањето на рисот и за тоа во која состојба е доведен денес. Така да сепак ова придонесува да нас што повеќе да работиме на негова заштита и што повеќе да сме мотивирани да го заштитиме и така натаму. Патуваме кон Кичевско. Екипата се разделува. Ѓорѓи и Аце ќе ги отстранат фотостапиците во Националниот парк Маврово. Диме го чека друга задача – деактивирање на кафезите во Кичевско, бидејќи женките се веќе оплодени, а тоа може да биде штетно за нивниот плод. Среќа што заврна, сега во калта се надам дека ќе може да се видат некои траги, најверојатно од рис, што ќе ни помогне во пронаѓањето на Марко и на Мартин и на рис. Кој дел се наоѓа тоа? Сега одиме кон Кичевскиот дел, близу селото Извор, изворот на реката Треска, каде што ги заловивме двата риса Мартин и Ристе. Ланската година 2012 прво во март го фативме Ристе, па во негде почеток на ноември и март. Тие два риса се уште ги следиме. Ќе пробаме да ги лоцираме денеска на местото каде што е граница помеѓу нивните две територии, како што веќе кажам, близу селото Извор. Велат, Стогово е рај за животните, вистинска дивина. Благодарение на раскошните дабови и букови шуми, полни со плодови, изолираноста од цивилизацијата, срните не се плашат да излезат после дождот на чистинките. Диме вели, ако имаме среќа, може да видиме и некоја. Моментално се наоѓаме на локалитетот Орлов камен. Инако ова е прилично интересен регион. Моментално сме во ловиштето Душегубица. Ова ловиште е пребогато со дивеч. На неколку наврати имаме забележано срни, диви кози на овој терен, што е нели предуслов да се среќава и рисот тука. Баш овој регион представува границата помеѓу најјужната точка на територијата на рисот Ристе и најсеверната точка на територијата на рисот Мартин. Значи тука се преклопуваат во територија и сега знаеме со помош на фотозамките дека тука се среќа уште еден рис. За жал тој рис не успеавме да го фатиме на овој терен. Меѓутоа претпоставуваме дека се работи за женка, бидејќи тоа би било едно логично објаснување како може во овој предел каде што се вкрсуваат двата риса да има нели трет мажек. Кај си бе, пане бе? Нема го погоди времето. Го погоди времето да ти кажам. Што прави? Адно е да провериме. Да провериме замкава. Ќе ја деактивираме денес. Па доста е. Доста е. Колку време работеш? Да не се фати некоја женката. Да не го изгуби плодот, да направиме белја некој. Месец и пол, 4 недели. 4 недели, а? Па до. Што си имаше фатено, само тоа ја зове? Некни. Аха. Да не дава. Го пуштивте, така? Го пуштивме, ослободивме. Аха. Пане, повеќе од 30 години, се дружи со планините. Тој е ловџија кој ги штити загрозените видови животни во Кичевско. 2003 имам најдено 2 млади рисчиња, кои ги погледнавме група на луѓе весно така, ги снимавме и ги ослободивме. Најверојатно од тие двете, едното е ово ланска година есента што го ловивме, што го фативме во фатките, во кафезот, тој Мартин го нарековме, нели? Најверојатно тој е еден од тие малите. Нема некој траг.
случај што го пратев овие месеци, овие што идов овие недели. Да. Тој редовно ова територија се држи. И сега, овие ги болежуват територијата овде, што триење на роговите, оној бастот, кожата само се суши, ги чисти роговите. И редовно врвите остават мирис. Еве и овде имат. Еве го и овде скрчено гранче да влез. Тешка има ова скрчеше само. Мојот искуство околу природа и околу познавањето на животните решив да го споделам со еколошкото друштво и така имаме на добра соработка од некои 4 години. Траги од дива свиња. Ево помината некој маторица и мали траги има од прасење, најверојатно маторица со прасење. Има доволно храна овде од пожеладот и затоа се движат овде тие. Во утринските сати се фати Мартин, нели? Добивме порака. Ева и пораката. Се работи за обичен дрвен кафес со метална конструкција, кој што на средината има конец. И тој конец, значи оваа замка морам да кажам дека не е селективна, што и да помине да го активира тој конец, вратите од двете страни. Имаме висината на конецот, нели, према висината на рисот. Така, према висината на рисот, така да помали животни, например, не знам, куна, такви работи би можеле да поминат под него, за да не се активира на такви животни. Сега исто така... Во случај да се фати мечка, наместивме капакот горе да излезе. Така. Ние бараме во планината дел, патека, некоја врвица, по која се служи и луѓе врват, и диви животни, и питоми животни. Так. Сега, ради посигурни да сме, најдовме место, под нас имат стени, карпи, над нас исто стени, карпи. Точно така. И врвицава, значи, мора тука да помине. Да наместиме се. Сега ни е задачата да деактивираме оваа замка. Значи, бидејќи периодот на парење на рисовите заврши уште во март, тоа веќе ти го знаеш, и евентуално доколку има на овој реон некоја бремена женка може да го изгуби својот плод. Но се уште се чувствува отсуството на еден незаборавен лик, на еден тажен поглед, кој како да сакаше да ни каже дека не е тука за да ги заплашува луѓето, туку да ужива како единствен крал во својата совршена самотија. Духот на Мавровските планини, предаторот, кој со својата елегантна става ги освои нашите срца, Марко. Може би никогаш нема да дознаеме каде исчезнал Марко. Дали станал жртва во играта на природната селекција, дали нашал подобро место за живење или едноставно пречел некому. Но неговото исчезнување треба да ни биде поттик да сватиме дека балканскиот рис е во